Имаше едно време во кое во Македонија на некои луѓе им се случуваа американските сонови. Од ништо да стане нешто. Многу примери знам такви, вечера ќе спомнам еден. Господинот Никола Груевски, 98. година, беше млад човек, како многу од вас овде. Беше обичен службеник во една банка, како стотици илјади други. Што туку конкурираше да биде директор во штедилницата Фулам и оттаму беше одбиен затоа што не ги положил тестовите. Истиот тој млад човек, таа 98. година, беше член на друга партија, некои што велат партизирано општество, на Демократска алтернатива. Ние го повикавме, го видовме како надежен, како работник и му ги отворивме вратите на тогашното ВМРО-ДПМНЕ. Што е тоа ако не надеж, борба за млади, остварување на соновите кои некои со години ги граделе?